Утрински стихови од Библијата. 19 јануари. Се радувам што Бог е мој помошник. Ти ми стана помош. Радосно извикувам во сенката на Твоите крилја. Псалам 63:7. Христијанинот секогаш има силен помошник во Господ. Начинот на Господовото помагање можеби нема да го знаеме, но ова го знаеме. Тој никогаш нема да ги изневери оние што ја ставаат својата доверба во Него. Кога христијаните би знаеле колку пати Господ го насочувал нивниот пат, за да не се остварат намерите што непријателот ги има за нив, тие не би се препнувале постојано жалејќи се. Нивната вера би била зацврстена во Бога и никаква проба не би имала сила да ги помрдне. Тие би го признале Него како своја мудрост и ефикасност, и Тој би учинил да се оствари она што Тој копнее да го направи преку нив. Ние треба да бидеме едно со Христа, како што Тој е едно со Отецот. И Отецот ќе не љуби како што го љуби и својот Син. Ние можеме да ја имаме истата помош што ја имаше Христос. Можеме да имаме сила за секоја вонредна состојба, зашто Бог ќе биде наша предна и задна стража. Тој ќе не опкружи од сите страни. Среќен е човекот кој престојува во засолништето на Севишниот, кој живее под сенката на Семоќниот Бог, кој го нарекува Вечниот мое прибежиште и моја тврдина, мој Бог во кого верувам. Во својата сопствена сила, човекот е бесилен. Но во силата на Бога, тој може да биде силен да го победи злото и да им помогне на другите да го победат. Сатаната никогаш не може да стекне власт над оној што го прави Бога своја одбрана. Тогаш да не ја губиме нашата доверба, туку да имаме цврста увереност, поцврста од кога било досега. До овде ни помогна Господ и Тој ќе ни помага се до крајот.